Лесново, селска населба под Илин врв во општина Пробиштип. Селото Лесново има бројни културно-историски и духовни содржини. До пред десетина години, овој крај беше познат пред сѐ по средновековниот манастирски комплекс Свети Гаврил Лесновски. Но Лесново и луѓето од овој крај се познати и по обработката на камењата од лесновските каменоломи. Воденичните камења се длабеле и ваделе од карпите. Како резултат на ваквата повеќевековна работа, во клисурата на Лесновскиот поток се издлабени десетина поголеми нови пештери, кои денес се осветлени, а до нив се стигнува по веќе уредени пристапни туристички патеки. Во изминатите десетина години, општина Пробиштип, преку изработени и реализирани проекти, има инвестирано околу 40-тина милиони денари. Некогашното селско училиште денес е реконструирано и во него се изложени зачувани музејски артефакти, дарувани од тукашните мештани, а дел од просториите се адаптирани во соби за сместување на туристи. Поставени се огласни информативни табли, обележана е патеката Илински врв. Извршена е реконструкција на оградата кај пештерите. Поставени се канти за отпадоци. Во месноста Борја изградени се летниковци, паркинг простор, клупи и јавни тоалети. Како резултат на добро вложените пари од локалната самоуправа на општина Пробиштип, денес Лесново е посетувано од бројни домашни и странски туристи. Од Пробиштип, од општинскиот центар, Лесново е оддалечено 13 километри.